Ова е скорешниот повик на владата со кој се бараа лица за членови на управните и надзорните одбори. Конкурс како и секој друг, барем на прв поглед. Но покрај стручноста, еден од критериумите беше следново. Од кандидатите се бара да ги поддржуваат политиките на владата во областа за која се пријавуваат. Вака пишуваше во огласот кој најпрво го доби презнакот скандалозен. Експертите обвинија дека со ова и јавно се врши партизација на независните тела кои треба да го следат финансиското работење на институциите, а други пак и не беа толку скандализирани. Велеа, само на хартија се потврди она што сите го знаат, дека врските и блискоста со центрите на моќ се единствените кои можат да ве доведат до овие фотели. Прашањата на избор на членовите во Комисијата во Агенцијата за електронски комуникации предизвикаа жестока дебата своевремено во парламентот, особено ако се знае дека ова е една од најбогатите институции во земјава. Опозицијата обвини дека не ги исполнуваат законите и дека дел од нив се блиски до владачката партија. А контроверзни беа и нивните хонорари, кои се далеку поголеми и од платата на премиерот. Има една неприродна работа да, согласно законот, што не мислам дека европска пракса, постои една комисија од 5 члена која што е непрофесионална, која што има врска само годишно да држи 4 состаноци и за тоа добива месечна надокнада од 93.000 денари плюс Парите беа државна тајна. Плюс, па не, бидејќи пишуваат 4 просечни плати во Македонија согласно законот за статистики, тоа е јасно. Плюс додатоци за службени патувања и така натаму и така натаму. Од друга страна, луѓето што се таму никогаш не работеле во областа на електронски комуникации, бидејќи законска услов е да имат 5 години искуство од таа област, без разлика дали се економисти, правници или инженери. Ова е Петар Есмеров. За него дури и антикорупцијската комисија утврди судир на интереси, но тоа ништо не промени и тој не ги напушти функциите. Беше државен советник во Министерството за одбрана и член на комисијата на агенцијата. Само што замина од одбрана стана заменик директор на Скопската управа за јавни приходи, но од позицијата во АЕК не се откажа, како и од месечниот хонорар од речиси 2000 евра. Од Славе Веловски речиси е невозможно да се најде фотографија, иако важи за човек од голема доверба на премиерот. Тој е негов советник, член на комисијата на АЕК. Од пред неколку месеци е поставен и за член на надзорниот одбор во комисијата за хартија од вредност. И кариерата на Гордана Клинчарова се врзува со премиерот. Работела со него во времето кога тој е министер за финансии, а сега е раководител во градот Скопје. Опозицијата гласно протестираше за нивните именувања. Имено законот предвидува минимум 5 години работно искуство во сферата на телекомуникациите, критериум кој ниту еден од овие тројца кандидати не го задоволи. Но тука е и прашањето на судир на интереси. Оваа состојба, за жал, се пресликува и постои секаде, каде што ќе погледнете, каде што постои било какво тело во кое што се назначуваат или се именуваат луѓе, тела кои што по својата суштина треба да бидат контролни и надзорни тела или органи, односно тела кои што треба да се грижат за регуларноста на работењето на одредени институции и за спроведување на законот. И најчесто што гледаме дека токму во тие тела ние имаме незаконитост во поставувањето на нивните членови. Непочитување на законите во кои што се градени критериумите за избор, непочитување на постапките, а законот за спречување на судир на интереси како да го заборавивме, како воопшто да не постои. А Државната комисија за спречување на корупцијата воопшто не се јавува со било каков став во врска со овие именувања, назначувања, иако тоа е и обврска и надлежност да го прави. Славе Веловски не е единствениот човек кој доаѓа од кабинетот на премиерот, а држи позиции во надзорните тела. Ова е одлука за вработување на Сања Минкова како службеничка во кабинетот на премиерот во владата. Го придружува на сите негови патувања. А ова е одлука со која од неодамна младата Минкова се именува за претседател на јавното предпријатие за државни патишта. Тоа е неетички, тоа може да представува судир на интереси, тоа може да представува директно влијание над работењето на одреден орган, независен орган, но за тоа треба да се
преземаат конкретни мерки таквите работи да се спречуваат. Овие функции во надзорни и управни одбори вообичаено се даваат во земји како Македонија, каде што нели нема силни институции, се даваат како награда за некои што се блиски луѓе, дали на власта, дали некои што немаат како на друг начин да ги наградат, бидејќи нели се лимитирани платите во јавниот сектор и на овој начин им обезбедуваат за условно речено своји луѓе повисоки примања, бидејќи за секоја седница на управен одбор се добива надомест и тоа не се баш мали пари. Оваа есен и градот Скопје именуваше нови постави во управните и надзорни одбори на јавните предпријатија со кои раководи. Опозицијските советници беа надгласани и предложените кандидати се избраа без проблем. Случајни луѓе немаше, а не се почитуваа ни законите, зашто некои од советниците протестираа. Ако законот предвидува луѓе со знаења и образование само од сферата на правото и економијата во овие одбори, има и такви кои тоа едноставно не се. Така, на пример, актерката Катерина Шехтанска е втор мандат избрана за член на јавното предпријатие Улица и патишта. Друштво и прави Мунира Куч, етнолог и антрополог, кој освен што е службеник во Собранието на Република Македонија, од оваа есен го контролира и финансиското работење на ова предпријатие. Уметниците се очигледно популарен избор во имањето на луѓе кои треба да вожат грижа за трошењето на парите во овие институции. Сейфула Хунели е ликовен уметник и е вработен во владата со звање асистент на проектот Скопје 2014. Тој го надгледува финансиското работење на јавното предпријатие Паркови и зеленило. Библиотекари, биолози, собственици на барови и службеници во министерствата, кои речиси без исклучок членуваат во владачката партија и раководат нејзини општински ограноци, се во телата на градот. Дел од јавните предпријатија навистина би требало да работат со големи профити, а создаваат загуби, што нема логика за некоја профитабилна дејност што е. Значи, граѓаните, бидејќи тие се јавни предпријатија, државни предпријатија, тоа е со имот практично и акционерски капитал на граѓаните, треба да се провери дали некој управува на домакински начин или на недомакински начин. Кога во управните и надзорните одбори би стоеле стручни лица, независни, непартиски, тие би воделе сметка за интересот на граѓаните. Меѓутоа во овој случај се води сметка за интересите на власта или партиите на власт. И тоа значи го отвара другиот проблем, дали воопшто не е само етичкиот момент туку, дали можеби се злоупотребуваат парите на граѓаните во погрешни намени. Но каде се оние кои треба да утврдат конфликт на интереси и кршење на законите? Антикорупцијската комисија треба да утврди евентуален судирни интереси. Проблемот е што антикорупцијската комисија не е на висина на задачата со години наназад. Таа покажува дека е контролирана од еден центар од власта и апсолутно не се занимава со нешто, со некои предмети или нешто што би можело да наштети имиџот на власта или барем до сега немале отворено, освен за опозицијата немаат отворено случај за ниту еден нити судирни интереси, ниту некој представник на власт. Токму оваа институција ги прекрши истите кога назначи лица кои не ги исполнуваат законите за да бидат нејзини членови. Ќе остане запаметен случајот со Љубинка Горавоска, туристичкиот менаџер, кој без ден работно искуство и образование согласно законите, беше избран од Собранието, а едно време стоеше и на чело на антикорупцијската комисија. Ние го проследивме низ тој случај затоа што сметавме дека е најдобро да покажеме дека не се почитуваат законите преку институција која што по правило треба да биде гарант за спроведување на законите во смисла на исполнување на критериуми, принципи, во смисла на почитување на правилата на судир на интереси и на се она што значи заштита на јавниот интерес и затоа што тоа е една институција која што се формира на највисоко ниво, односно со назначување на членовите од страна на Собранието на Република Македонија. И сакавме да покажеме дека дури од тоа ниво во Република Македонија не се почитуваат законите. Неприфатливо е за нас образложението дека иако комисијата го предложила тој кандидат, Собранието можело да не го избере. Значи, комисијата требало тој кандидат уште на самиот почеток да го одбие, затоа што
не ги исполнува формално критериумите за избор. Неговите документи воопшто не требало да бидат предмет на разгледување. Па така, оние кои треба да го следат работењето на државните институции се бираат незаконито. Оние кои треба да водат грижа за тоа овие луѓе да бидат избрани законито, исто така се бираат незаконито. Никој од никого не бара отчетност, а прашањето на независни институции уште долго ќе биде сива зона во македонското општество.